Штипска железничка и годинава најмасовно во државата ја слави Василица. Настанот секогаш привлекува стотици присутни, а годинава меѓу нив ќе бидат градоначалникот Иван Јорданов и министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Пред се да им посакувам на сите луѓе добродојдена железничка по повод големиот христијански празник. Вечерва ќе се пале суруварски оган со следнава програма. Од 6:30 ќе почне, 18:30 ќе почне отварање на програмата. Во 18:50 ќе биде кршен на славскиот повеч, на славскиот колач, а во 19 часот ќе се пале суруварски оган, место железничка станица Штип. Железничка Василица ја одбележува најмасовно и тука секогаш присутни има од целата држава. Присутни ќе бидат од сите, од владата ќе биде министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, градоначалникот ќе биде на град Штип Иван Јорданов. Се покануваат сите жители кои се во можност, сите граѓани да дојдат да присуствуваат на оваа заедничка традиција што со години трае, веќе по 34-ти пат се пале огинот на железничка станица Штип. Традицијата тука трае веќе 34 години, а населбата Железничка стана позната токму поради големата организација на овој православен празник.